Денеска ќе гледаме слики поврзани со вандализам. И поздрав, фамилија, јас сум Никекс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме поврзани слики со вандализам. Вандализам нема да ви објаснам во ова видео што значи, како значи, имате и Википедија, за тоа можете да побарате. Мада ќе ви напишам, ќе ви пиновам долу коментар. Според мене што значи додавање на нешто на некоја слика. Така да, прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никекс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Така да, луѓе, газиме секој ден. На прва слика, како што гледаме овде, знак за пешачки премин, едноставно го знаеме овај со триаголник, човек и пешачки, но одозгора им е додадено како летачка чинија, што значи дека тоа е поврзано со вандализам. Така да едноставно, а што е тука толку интересно, буквално што едноставно ја има додадено оваа летачка чинија и ако имате гледано на оние цртани филмови, што знам јас тамо, како да паѓа одгоре светлина и едноставно како да го земат човеков, едноставно секој пат ми било тоа некако чудно, интересно и правело тоа некоја сенка, семка, браво. Правела некоја сенка, така да едноставно изгледа колку толку кул. На втора слика, како што гледаме овде, изгледа прво имаме како некоја кула, она сеќате, мислам, не е кула, туку така изгледа едноставно на сликава. На второ изгледа како да речам две човечина да се борет, како од овие Спајдермен што се филмови цртани, едноставно како од нив да се ликовиве, а и демек се борет. И на третава слика, оддесно или најдесно, гледаме дека е буквално како нешто изронато едно од друго, но сепак изгледа толку кул и не знам како во која држава ова вака е некако распарчено, едноставно да е кај нас не го поправат уште 100 години, ама да е во друга држава ќе поправат уште наредниот ден, ама не знам тоа како се има десено. Така, изгледа кул како да се борат некои ликови. Едноставно сабскрајбнете се да станете Никекс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Така, луѓе, газиме секој ден. И направите тоа црвено дугме, направите го сиво, гледаме канта, корпа или како и да викате вие, едноставно гледаме корпа со додадени очи и bake rolls, мислам, не. Отприлика нешто така крцкава што е чипс едно друго. И гледаме кантава е како поотворена, сеќаш, отворена, за да можеш да фрлиш ѓубре, но луѓе, има додадено очи и овие, мислам, како пинг-понг топчина се, едноставно само нацртано со црн нешто маркер, кругчина и изгледа буквално толку, толку јако и буквално bake roll, ова како bake roll што е како каснато и изгледаат преинтересно. Буквално е толку зезанци направено, ама е толку добро, така да пред се да започнеме со четврта слика, само сабскрајбни се да станеш Никекс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Иначе што ми се менува вака светлинава, не е тоа до мене, туку едноставно немам јас, да речам, баш професионална светлина да мават во мене, туку прозорецов ми е ваму и така си мава некоја светлина. Како што гледаме на четврта слика овде, буквално на коливе се нацртани очи, една вака, и многу ми личи тоа на Карс, онај филмон што е, или цртан што и да е, ама јас филмче мислам дека имам гледано. Еден, два, три дело и имат, кец, двојка, тројка, еден, два, три, јас пак ќе викам. Појма на. Така да, како што гледаме на оваа слика, буквално изгледа на тие Карс ликови, едноставно, посебно овај првиов најлево што е, е толку, толку интересно, затоа што личи сериозно на Карс. Буквално, едниов е како намортен, ова другово како повеќе на женско ми личи, како насмеана, и со бришачиве е толку интересно направено. На третава кола гледаме како поотворени очи, како баш направени очи, онака интересно. И на четврт, ама немат уста, немат уста направено на таа кола. Добро, на четврта слика гледаме дека е црвена колава и буквално имат како јазиче направено, што значи е толку, толку јако, буквално, едноставно да видиш и сериозно, јас вака би ја оставил колава моја. Назима да е, вака ќе ја оставам колава моја. Нема ви се вервит, ама нешто најинтересно. Гледам овде како некој шипчина, подскршени, но Брус Ли е тука да разнеси се буквално, ќе ти го викна пијаниот Брус Ли. Луѓе, како што гледаме овде као демек го имате или нацртано или сфотошопирано баш, демек сета ова штета, Брус Ли ја направил таа штета. Буквално, ама изгледа толку интересно. Та луѓе, доколку сакате и јас да правам вака во приватен живот слики и да ви покажувам со тек на време, ќе се земени идеи од овие, не викам не, ама да биде баш интересно и со тек на време да ги правам јас сликите и да направам наеднаш видео и да речам: „Еве се моите слики со вандализам.“ Оу, не, никак зло. А, луѓе, тоа би било тоа за ово видео. Лајкнете, субскрајбнете се, да станете никак со најака фамилија во Охрид, а и пошироко и р па па и р.